Здраво, денес ќе вам покажам како да направите папка како прво и основно, како да работите на компјутер за почетници. Ево, следите ме, пратете ме. Идеме десен клик, идеме нов. Ево ги папките. Ова е за текст, ова е тука друго, за друго такова. Ево, чекајте. Ево, тие се тука за пишување, ова е Microsoft Word, таа што е за пишување. Ова е друга папка. Ево, ова е за таква, за слики. Ова е фолдер за ставање видео или било шта. Ево вако, ево празна папка. Ево, пример ќе ставиме овие две видеа, може и повеќе, може едно, нема везе, ево ги видеата. Ево, пак ќе ги тргнеме, ако сакате. Ево. Ево, и за папката е направено. Ево папката. Местите си ја дека сакате, на левиот клик заобележувате. Ево, вака заобележувате, вака заобележувате. А исто на десниот клик заобележувате, ама тоа е исто како да кликнете на десен клик. Ево, тука се брише папката. Ќе идете делете. Или прво да ви покажам нешто друго. Ако идете копи и да направите тука исто десен клик и ќе идете пасте, ќе ви се дуплира папката. Еве. New folder copy, new folder. Ова е оригиналната. И пример, идеме cut и идеме тука пасте. Тука ќе ја однема тоа папката, тука ќе ја однема. Ево ги двете папки. Ево, ќе ги забележиме и двете, не ми требат. Ќе идеме десен клик. Роме е тука за името да пишувате на папката. Ево, да избришеме, десен клик. Идеме делете да избришеме. Ево, ево, yes, ќе идеме yes. И ќе ја тражиме кантата. Ево кантата, ту. Идемо на неа. Малку да почекам. Ево ги папките. Сега не можеме да ги уклучиме, мора да се искртне на десктоп. Десктоп е ова што го гледате. Се на него, тоа ова е десктоп. Ево, десен клик, делете и тука. Може и на тастатурата да бришите, ама јас ви кажувам како да бришите од компјутерот, така. Ево, сега да почнеме да смениме екранот. Идемо десен клик, идемо Properties, малку да почекам. Ево, овие слики на Windows осмицата и на Windows осмицата, како јас што знам, се менат една по една слика, како овие слики. Сега гледајте, за десетина секунди, направил сум јас за десетина секунди да се смени сликата. Ево, оваа слика, како што гледате, темниот стрелка тука, смено е. Ево, гледате како се мени сликата. Ево, вако, овие се ми две ставени. Ево, тука ако идемо, може и една да стави, може и повеќе се стават да се менат. Ево, на мене на 10 секунди е ставено. Има највеќе еден ден, на еден ден да се мени една слика. 12 часа, 6 и така, 5 минути, 3 минути, 1 минута, 30 секунди, 10 секунди, има многу. Ево. Ево, на мене стана ова слика и ова да ми се менат. Ево, можам таа да тргнам, или таа да тргнам, или да ги тргнам и двете и да ги ставам друга. Ево, ја ќе си одберам и една. Пример, која да си одберам? Ево, ова ќе си одберам тука. И ова. Охо. Те, ова или ова исто ти е. Ево. Таа и таа. И сега јас ќе си ставам ова. Да ми се мени само една слика, тоа нема да ни е отклучено. Идеме тука. Сега. Ево ги. Само ова ќе ми е на десктопот. Ево. И ако сакате, чекајте 2 години, неќе да ви се смени сликата. Ова тука може да си го контролирате. Е, ова, ако идете ту негде, ова те што го гледате, ево, ова се начините, овие те тука те, или тие горека да ви се сменат. Те, ево, ќе ви покажам. Сликата нема да ви се смени, исто ќе ви сликата. Овие те тука гледајте. Само мало да почекам. Ево, гледате, беше прозирно, ево, са какво е. Ама ние ние ќе го ставиме проѕирно. На мене ми е поубаво проѕирно, така, како поубаво ми изгледа, са, кој сака, ќе си стави на негов начин. Ево, све си е меморирано и ќе изгасиме тоа. Друго, ќе ви покажам како да работите на интернет. Ево, идете Mozilla Firefox или Google Chrome или Opera или други таму има интернети. Ево, да ви покажам како да работите. Пример, ќе уклучиме YouTube. Ќе пишеме youtube.com. Ево, ќе идеме Enter. Ево, ќе напишеме некоја песна ле, видео ле, што сакаме, пример. Те, пример, SAD, те, ево, што ќе, сад. Ево, тоа е од тоа, ево, на Google ќе идемо. Ево е, ние можеме Images, тоа е слики, Maps, мапата на било која земја. Ево, YouTube тука имаме, имаме Play, тука е пример, ајде ќе напишеме ние Ninja. Ево. Сега што гледате ова, кога ќе кликнеме на ова, или на ова, или на ова, или на ова, овде е видеото, а овде се што ќе кликне, тоа ќе ни е Википедија, за нешто ќе ни пишува податоци. Ако ќе идеме Images, ова слики од неј, од тие што ќе ги напишете. Maps, тоа е мапата, има мапа, дека се дешавало тоа, дека е. Ево, идеме Play, тука YouTube има, Gmail. Ево, ако, и сега ние ќе идеме на Facebook, ќе пишеме Facebook, тоа, ќе го напишеме Facebook горека. И овде си пишувате емејл, тоа за Facebook, вие што си онадате, овде се прави Facebook. Ево, добро. Друго, ајде ќе напишеме .com. Ево, gmail.com, тоа е слично на Facebook, ама не е баш како Facebook. Facebook се повеќе користи у светот. Ево, Gmail, ова исто си како на Facebook, пишувате пасворд и username. Овде се прае Gmailот. Добро, доста ви покажав на интернето, да видимо ние нешто у user, у My Document, што имаме. Ево, My Document са download е кога ќе симнете нешто. Ево, јас пример сум ги симнал игри, тука има програми, се има тука. Ево, те што сме симнали на download тука. Ево, мало да почекам тука, не ми е баш нај компјутерот. Ево, десктоп, десктоп значи ово де, што ви го кажав преска. Ево, десктопо. Ова е игрите што ги има тука во тоа, во старт. Games, ево ги игрите во старт. Што идат од компјутерот со карти, на Windows седмицата и осмицата има со шах и така. Музика, музика што имате и ова се друго. Да видиме што може да ви кажам во My Computer. Ево, My Computer, C дискот се повеќе користи за меморија. Меморијата, ако ја нема, не можете да сместите ни едну песна. Дури да речеме ни едно видео, ни едну песна, ни една икона не може. Компјутерот не може да остане, не може да опстане без дискови. Ич нема ни да се вклучи. Ево, и D диск се користи, пример, нешто кога ќе инсталирате и на C и у D можете да ставите, пример, некоја игра у неа или било што друго. Да речеме, у C дискот е се тоа што е у компјутерот, а D дискот си вие додавате. Може и нешто у него да има од таква, од компјутерот. Ево, ту се зголемува тоа, од тука да ви излегне. Овде се зголемат иконите. Ево, како сакаме, може овакви да се. Може овакви, овакви и така се натаму. Ево, овакви може, CD и тоа. Ево, тука се зголемува тоа, добро. И друго, да ви покажам тоа Microsoft Word 2010, ова пример, има си различни Microsofti. Ево, ќе уклучиме и ќе ви покажам како, што и како. Ево, овде пишувате текст. Ево, пример, ја без врска нешто ќе напишам. Бројки, текст, што сакате пишувате. И овде, знаете, буквите веќе ви се, тука имате да зголемите буквите, пример, ево, ако така и букви, тука имате Arial, тие сите што се, да ги зголемите. Ево, тоа е да ставите бројки на редовите или букви, ево, прв. И тоа е тоа од тоа, идете сега ви, снимате го, а don't save тоа не е, ево вако. Ова е програма за снимување, ја па, да, за снимување видеа или песни. Ова е за гледање видеа или песни, исто и ова е исто така. И тоа е тоа за денес. Ве молим, ако сакате, ставете лајк ако ви се допаѓа ова што го видовте. Чао.